Бренувањето на пазарот на електрични возила донесува нови моменти. За некои дури практично до вчера ќе кажевме дека се невозможни. Но ете, БМВ го опипува пулсот да влезе во ценовна војна со останатите производители на електрични возила, пред се Тесла. Сигналите за тоа засега се внимателни, ограничени само на западните сојузни држави во Америка и моделите i4, i5 и iX. Имено БМВ таму, без многу да ја бранува јавноста, на сите сопственици на избрани електрични модели од Тесла, Ривиан, Полстар, но и Ауди им понуди попуст од 1000 долари. Плус на тоа, овој попуст може да се комбинира со сите други што во моментов важат, така што во некои случаи сумата што би се заштедила може да се искачи до 11.000 долари. И не само тоа, се споменува дека дилерите на марката во директен контакт со купувачите кажуваат дека наскоро ќе им биде овозможена набавка на нов електричен БМВ и на сопствениците на возила од непремиум марките како што се Volkswagen ID4 или Ford Mustang Mach-E. Неофицијално, доколку програмата се покаже успешна, таа би била проширена и на неелектрични возила од директните конкуренти, Мерцедес и други. Лани во Америка БМВ има продадено 45.000 електрични возила, што е една осмина од целокупниот пласман. Треба да се каже и дека од почетокот на идната година моделите на БМВ во Соединетите Американски Држави ќе бидат прилагодени да ги користат суперполначите на Тесла.